К15! Секс у бракот? Знаеш дека тоа е добра идеја. Е, само од идеја до реализација, тоа знаеш колку има. Е, да речеме, порано ја можев по три пати без вадење. А сега можам и по 3 месеца без ставање. Тоа ти е све, ти знаеш колку многу фактори ти утичат на секс. Па тоа, еве, на пример, да речеме као прво, да речеме економската ситуација. Па ти тоа знаеш како тоа утиче и све. Па види како бе живиме ние. Тоа на секој чекор проблеми, на секој, овој со црквата ти прави ова, овој со друго ти прави, овој на економија, безработица, тоа сѐ. Да ти кажам, мислам, стварно катастрофа. Е, ја да ти кажам, до скоро мислев да живиме као стока, али после тоа гледав еден документарец за сточарството у Данска и се разочарав скроз, бе, тоа да посакаш да си стока у Данска, мислам, стварно. Овака, Европска Унија е далеку многу. Многу, мислам, стварно. И тоа сѐ ти утиче на секс, не може, како, мислам, сите сме жива материја, нема. Тоа ти е до економската. Онда исто на секс утиче и фамилијата, еве да речеме, и жената малку треба и она да допринесе да се тоа све развие у позитивна смисла, е. А не, оваа мојава, рецимо, вика, читала негде тамо да сега у тред било еманципација. Ја и викам, ако ти мислиш да е тоа у тред, па иди, запиши се на курс. И отиде она така на курс за еманципација, идеше до 2-3 месеца. И ене сега се излежава на ортопедија. Али тоа немам ја ништо, да пешачки еден ја со кола ја чукна и онда ово, и ја идам и го, ја, добро бе, викам, господине, ни заеден, како вие така, не гледаш ти дека ова, и почнав вербално да општам со него за фамилијата и све. У тоа време дојде брза помош, ја стаивме унутра и викам, жено, вози, и викам, тоа ти е кај нас, пешак има предимство, само кој е у брза помош, и пушти они тоа ти ру ри ру ри ру. Абе, тоа е малер кој ќе те фати. Е, Козабелја, и мојта жена се разболе и сега све на мене е. Цела куќа, ак ми вервиш, на плеки јас ја носам сега. Е, сега треба да одам дома, јас таа лежит, јас треба да одам да ја однесам до кујна да може да готвит. Мислам, тоа е. А, еве го овај сега, па што да му кажам, а? Ало? Кој? Не, не. Ви им е дадено погрешен телефон, погрешен број ви им е дадено. Дали сум сигурен? Добро бе, знаеш вака, те имам јас измамено до сега некој пат тебе, те имам мамено. На кого бе ти папучар? Само ак ти дам тамо со ова весло од глава ќе ти го скршам. Ќе ти кажам јас фино. Те грабнам со ова весло, ќе видиш што е фино, што тој мене папучар. Многу љубам да веслам. А што ти вика тој папучар? Тоа е највише што мрзам, бе, ја, бе, ја. Ја, на пример, исто, знаеш колку не можам да поднесам жена да ми наредуе. Абе, ја не можам ропство да трпам, па то ти е од жена. Само не смеам да и кажам. А за што зборевме? За сексот зборуваше ти, нешто за жената. А, за секс, да. Тоа е, бе, баце, што да ти кажам, бе, Клипчо, е, гледаш. Како брзо поминуе времево, два пати да и се качиш на жена ти и отиде годината. Многу љубам да веслам. Многу љубам да веслам. Ак ми вервиш, многу љубам да веслам. К15!